20-годишната А.Џ. од тетовското село Камењане вчера пријавила дека на 21 и 22 овој месец врз неа било извршено семејно насилство од 24-годишниот сопруг А.Џ. и побарала кривичен прогон. Според пријавителката, сопругот тие два дена повеќе пати ја навредувал и ја удирал со шлаканици и тупаници по главата и ја влечел за коса, потоа ја избркал надвор, па за кусо време ја вратил назад, информира СВР Тетово. Во текот на вчерашниот ден таа си заминала кај нејзините родители и го пријавила случајот. Се расветлуваат сите поединости поврзани со пријавеното и ќе следува соодветен поднесок. Од полицискиот билтен информација за запленети пиротехнички средства. Полициски службеници на СВР Тетово пронашле и одзеле околу 1000 парчиња разновидни пиротехнички средства, најмногу петарди. Средствата биле изложени на тезгата додека продавачот го немало. Попладнето околу 17 часот исто така на импровизирана тезга во близина на Тетовскиот зелен пазар од непознат продавач изложени и одземени се 80 парчиња пиротехнички средства, петарди и три ракети. Се превземаат активности за откривање на лицата што ги изложиле и продавале пиротехничките средства. Вчера вечер околу 19 часот на регионалниот пат Тетово-Пирок во село Калник, патничко возило Форд Транзит со тетовски регистарски таблици, управувано од 47-годишниот Ф.Ш. од Пирок, удрило во коњ кој неконтролирано се движел по коловозот. Нема повредени во несреќата, додека вкупната материјална штета се проценува на 15.000 денари. Извршен е увит и се превземаат активности за откривање на сопственикот на коњот кој ќе се соочи со соодветен поднесок.